Во фамилијата на комичарот Точко прават план како да го уништат политичарот Лазо Карапопов. Ќе формираме тајна терористичка организација како во времето на Брана Цветковиќ 1921 година. Црна рука, бела рука. Од тебе и со тебе почнува се. Се зависи од тебе. Добро, зависи од Игор и од сите други, ама ти го задаваш првиот удар. Готова? А Игор ќе го држи во шех. Ќе му ја напаѓа кралицата. Држете се. И не викате, ќе го разбудите телескопи. Се извинувам. Да. Доктор Владимир Перван. Кристина Карапопова. И додека Ана и Игор ги заведуваат Лазо и Кристина Карапопови, Владимир и Кирил Точко го ограбуваат музеот, онесвестувајќи го чуварот. Стоката ќе биде испорачена кај Силвија Икс, улица Миле Поп Јорданов 32А. Дегидила мама мори, да му отворам. Дегидила мама мори, да му отворам. Дошъл вечерът на мама. Вечерко няма дошъл вечерът на мама. Не пушиш? И никогаш не си пушил? Барем на твоята работа... Што и фали на моја работа? Па со староци, глупости, глупаци. Или не? Едно време многу пушив. И се откажа. Да спасиш што може да се спаси. Што? Селата си откачена. Каде? Треба си одам. Чекай малку. Овде сум точно 2 сати. Остани уште малку. Остани. Уште 6 минути. Зашто токму 6 минути? Баш ме интересира. Епа, затоа што, например, мразам точност. Мразам точно 2, точно 5, точно 9. Сакам да има и нешто пункт. 2, и нешто. Лазо. Позгоден си облечен. Што не кажа? Немаше да се соблекувам. Епа, откаде да знам како изгледаш? Соблечен, мислам, не облечен. Не, море не е ништо да ме видеше деновиве пред години. Беше многу поубав. Полош, за никаде. Висок, танок, како топола. Подвиткан, како ерголем. Ама коса, четка. Сега малко ми опадна. Мацо? Мацо, кога ќе се видиме пак, мандуле? А зошто мислиш дека ќе има пак? Затоа што ми беше многу убаво. Ти беше тебе убава. А јас не се прашувам, јас извршувам, нели? Ти беше убаво? Епа, поубаво отколку кога ме чукна. Долу со колата. Некој услов за да се гледаме пак, ќе да чукам секој ден. Мразам навики. Зошто навики? Какви навики? Епа да речеме, следниот пат ќе биде како овој пат. Третиот пат ќе си донесеш овде пижамчиња, влечки, четкичка за заби. Четвртиот пат јас ќе варам кафе, ти ќе си гледаш телевизија, вести актуелно, јутел, серијски филм. Петтиот пат нема да дојдеш, шестиот пат ќе дзирнеш во нотесот дали имаш слободен термин. Мацо,
Кажи ми ти мене кога пак ќе се видим. Ајде, свати го ова како честење од моја страна по повод. Јас честам што останав жива и точка. Може еднаш и јас да честам? Затоа што ме згази. Не, затоа што ниту те убив, ниту те повреди. А кога ќе помине и таа прилика? Ќе те чукам секој ден, освен во недела. Неделите ги имаш резервирано за чукање на женати, а? Жена ми да ја оставиш, разбра? Молам? Извини, те молам. Во недела одам во Радовиш. Имам болна мајка. Ау, извините, молам. Ништо. Стави си ја бурмата. Да. Убава е? Бурма како бурма. Не, мислам женати. И така, комси комса. Кобра. Не ја знаеш ти како е. Кобра. А те сака? О, да. Тоа да. А каде е сега таа додека си ти на седница во собранието, а? Сега, на вечера, кај едни пријатели. А замисли да дознаеш дека и таа исто вака со некој ем млад, ем згоден, ем рус, ем доктор, а? Ќе го убијам, жив ќе го дерам, ќе го печам на жаб, во пузата ќе го пикнем и ќе го печам 10 дена, ќе го потурам со бензин и ќе го запалам, да види како муса дере јаре. Лазо. Извини, така е малку сум емотивен за такви работи. Не треба, мислам, жена ми да... Маджун. Кај? Кога пак да ти се јава мандули? Па немој пред идната недела. Маджу, моја... Ало, Кобра, тој само што си отиде. Што? Па не сум толку чукната. 2 сата и нешто. Па не можев подолго да го држам. Опа! Дека е аудито? А? Оф, мајко моја. Дечки, на аудито не видите? Симе. Опа, ми го нема аудито. Опа. Ај, мајка. Некој звони, пресинува. О, какво пријатно изненадување од кога не сме се виделе. Аудито ми го нема. Ми го украле. Што ми викаш мене? Пријави во полицијата и се тата мата за наоѓање туги коли. Украдени. Ако не ти е веќе колата во Солун или во Софија. Што да и кажам на полицијата? Вистината. Која вистина, море, која вистина? Немој мене да ми врескаш. Извините, много нервозен сум заради аудито, а сама ако ги фатам, ќе ги дерам живи, значи, в джеп ми се. Оставиле траги. Драга? Цел арсенал клучеви. Гледај, професионалци 100%. Слепци 100%, да видам. Нивните отисоци се овде. Значи, само ако ги фатам, ќе ги пријавам в полиција. Лазо, што ќе ги кажеш на полицијата, Лазо? Вистината? Кај си ја паркирал колата? Што си барал овде за време на седницата во собранието? Оф, мајко моја. Слушај, Лазо, земи сега такси, правец дома, бакни ја женати и в кревет. Уште за жена и за... На спиење, мислев, на спиење. Савајле ќе се разбудиш, ќе зирнеш низ прозорец, ќе вреснеш, аудито ми го дигнале од пред куќа.
Сакаш да ми бидеш секретарка? Такси имаш на 200 метри десно од влезот на зградава. Еј, каде работиш? Во Митрополија. Поп. Те гледам како ауди. По првата светска војна во кафеаната Вински. Зрински, бе, благо. Дедо, Е, беки ги си тоа. дедо, готово е, готово. Фантазија. Фантазмагорија, научна фантастика. Очи зелени, ко крв. Една коса, И го швркнали. уста, знаеш како уста има? Како ние банту црнци, оние афрички племена. Една нога, една нога па глава, И го свирнали, бе? Не оди тоа така. Како оди, бе? Ти мене ќе ми кажеш. Мене. Се убивале заради мене, бе. Пиеле жива сода, пиеле созгаис, пиеле аспирини. Еве сега ќе ти покажам. Ке се убијам. Гледај вамо, бе. Што да гледам, бе, турски документи? Абе, турски документи, ама моја глава. А, Види се. Види што имаш овде. Ети. Вукосава Матич, жена на шефот на полицијата. 2 пати сакаше да се убие. За кого, а? за кого? Уште прашуваш. Еве за кого, види. За овој клапчо. Како клапче, бе? Јас сум тоа, 22 година. Седимтација 1/3 во цветот на младоста. Крвна плазма, со нож да ја сечеш. А Вукосава Матич, очи, види, уста, гради, убаво и како и пред да се убие, уште поубава беше овдека. А овој Дивеков овде? Кој бе? Мажот ти, шефот на полицијата, овој. Не бе, како шефот на полицијата. Јас, тоа е тајна фотографија во ателјето на Ковалски, еден пољак емигрант. Тамо. Тогаш, а тој страф и трепет за цел град. Пољакот. Не бе, пољакот. Мажот ти. Страшилиште за цел град. Ти. Абе, тој. А, ти? А јас во неговиот кревет со господја Вукосава Матич. Ми вели, избави ме, Тоцо мој. Тоцо ме викаше. Тоцо ме викаше. Одведи ме sa tobom na kraj sveta. Ja. I ja odvede? Pa ne može da je odvedem, nego go premestije vo Travnik. Dedo, ke si odzevam život od te, ke se ubijam, da znaš. A ovde, 948. Ovde, godina na istorijskoto ne, na Stalin. A jas vo Ohrid. Svetlana. Работеше во автобуската станица. А еден автобус во денот. И тој дали ќе дојде? Па Светлана слободна. И јас слободен. А јас тогаш, што да ти кажам, тога уште дете. 55 години дали има во двај. Детиште, а джамија. Дедо. Не ме интересира ни историско да, ни историско не, само Светланка. Светланка, Сандолинка и правец Горица. Фап. А Горица тогаш крај на светот. Плажички пусти, нема вили, нема гости, нема хотели, сами со Светланка, голи, среќни. Се едни брадавички што имаше. Дедо. Светланка. Дедо.
1992 Скопје. Кристина. Не ме интересира ни плурализам, ни политички партии, ни цена на бензинот, ни колку е марката. Само Кристина. Ке се убијам. Тој ќе се убијал, јас ќе те убијам, бе, плачко, мочко. Кого праќаме во важна акција? Пушкачо, момече. Доста. Седнете, ајде, гледа. Ајде, мали. Овака. Мојот план е дека... Мојот план. Сте го онесвестиле човекот. Ај добро сте го онесвестиле. Зошто сте го собликувале гол? Дедо, колку нехумано гол го собликувале. Не се важно, тие... Не ме бараше никој, Не ме бараше никој. Те бара... Кој? Од музејот те бара. Човекот што си го звекнал по тилот, цркнал. Леле. Ти бе речи. Умре. Како бе, па малку беше ми даде, бе, малку сам... Доста, седи, бе. Што направи со микрофонот ти се кажи? Јас излегов. Каде бе, Благој? А не можам да слушам, бе. Не можам да слушам. Аз се спомнем, микрофон, мене мормици вака ми лазат по телото, адреналинот. Леле, цела година во мојот стан микрофон, а јас боим да немам па се слушам. Моите мисли, моите идеи, моите па не. Мири се! Седи храбар, Благој. Седи овде, челичи се и слушај како твојот микрофон му крои капа нему, да не бидеш сам. Ајде бе, кажи, што направи со микрофона? И го наместив. Не изе. Не изе. Каде? Кај средниот мазев. Каде? Одзади. Абе, мамето ќе ти го... Абе, немој да... Знаеш како се... Седи. Па таа има 3 мазевци, еден Кондев и еден Анастасов. Абе, дајте ми ја пушката, немој да си... Не сводечам, да докажам. И сега најпогоден ми се виде средниот мазев, по форма, по техника, по големи, по идеја, по колорит. И баш ка има и најдебели рамки. И го монтирав микрофончето зад рамката. Ај, чекај. Па јас имам мазе. Значи, мене ми го сместиле зад мазе. Па и мојот има дебели рамки, бе, леле. Добро, бе. Чекај се, каде е сега, каде? Абе, го изгазим, го искршим, го изгорем мазе. Абе, не, бе, микрофонот, бе, Абе, право. тате, не отваряй живи рани, бе, тате. Благој. Благој, биди храбар, зашто ова што ќе ти го кажав, мораш да го издржиш. Овој микрофон, што Игор и го сместил на она зад средниот мазев, е твојот микрофон. Мојот? И да знаеш, кај нас не беше зад мазев, А каде беше, Мори? меѓу зидот и креветот. Ај, Колку пати ти велев, бе, Благој, те молам да кречиме, бе, Благој, бе, аман да кречиме. А ти не, скапо ти ме чини. Е, сега ефтино те чини, гледаш. Добро, сега по толку години ќе функционирате? не става тие што годе микрофони. Првокласна марка, Добро, ќе провериме ако функционира. Ако не функционира, не е крив микрофонот, крив е овој, бе. Игоре, доста. И слушайте се. Ако твојот микрофон го среди него, ќе мораме да го рехабилитираме, нели? Ако не го рехабилитирате, јас ви кажувам, се откажувам од сите вас, ама не можам повеќе. Смири се, бе, Благој, гледај ме, Благој. Тате мисли да го рехабилитира микрофонот. Микрофонот. Те зеде тебе на душа. Е, сега треба да го земе него. Добро, окей. Да го вклучам? Ајде сега. Але нема ништо направено право, ме бе. Кој го монтирал, бе, се знае? Знае. Ако монтирам. Слушај. Не бе, расипа. Расипа, сигурно. Штом крцка вака, да почекам. Како ви знае наерно. Тишина.
Силвија, овде Лазо. Како кој Лазо? Гомота Аница. Не, како тебе. Полумртов, полугол. Аз биеше, извини, морав да те се јавам. Радосна вест. Радостна вест. Не знаеш чему излезе. Го најдов аудито. Погоди каде? Каде? Се знае. Дома, на послушавник. Точно пред мојата врата. Неверојатно. И многу симптоматично, сумнително. Како зошто? Па од каде знаеле чие е аудито и каде да го вратат? Значи тие знаеле. Не знаеле. Овци паселе во Леуново. Ништо не оштетиле и ништо не зеле. Не. Дури толку биле глупи, под воланот во еден коверт чував 300 германски марки. Да, не ги нашли. Леле. Не главо пут. Тука нешто се крие, ти реков. Никаква трага. Само... Што само? Кажу ми. Адреналинот. Мојот план не сме да има грешка никаква. Само целата кола смрди корни на стоногалки. Точно. На коктел. Сина, такове, крвта не е вода. На коктел од стоногалки. Смрдливи стоногалки. Двор и Слушайте. Од утре, секој ден, наутро, навечер, миење во врела вода. Со одеколонј. Благое. Да. Ти ќе водиш строга евиденција за спреови, сапуни и све тамо што треба. И сето тоа ќе оди на сметка на Злик. Зликовци. Зликовци мисли на нас. Многу фала на мене и на Кирил. Фала ви. Фала, нема, значи ти го, браво. Злик. Златници и икони, дрва. И додека не ми замирисате на темјанушки, карантин. А тоа полицијата ќе одведе директно кај сторителите. А ти велам, обичен, уличен, пес ќе ги намириса. Абе, каде телефонира овој? В полиција? А? Кај Силвија. Кај наша Ана. Силвија е тајно име. Па нели беше Кобра? Кобра е за нас, а за другите Силвија. Требало обратно. Ау, шуварот. Леле, тој ја засмрдел колата на стоногалки. И мене, и тебе. Некој доаѓа, ќе те се јавам штом ќе можам. Добро вечер. Добро вечер, душ. Ова е таа? Леле, таа е, дедо, sad ću umram. Умри веќе еднаш, аман, умри. Волим! Ох, леле, па вчера е волеше Сања. Со Сања во колиба, во парк, во Тунгусија. Абе, Сања е ружна прошлост. Која ружна прошлост? Вчера беше таа ружна прошлост. Вчера е станче, времето е релативна работа. Ајнштајн, МЦ на квадрат. МЦ. Абе, дајте ми чешка, бе. Тоа се Доаѓаш многу рано. Па добро, што воопшто се врати? Нејзиниот глас. Како познат. 937. Бранка Аджи Паликурова. Од село Паликура. Во близина на Црна. Само јас и таа. И по некој овчар на падините на Хераклија. А Црна, бистра, чиста, топла, се капиме ние голи, лепи, млади. А јас комбинација меѓу
Грегори Пек и Гари Купер. И Георги Колозов. Недоречености, неусогласености, недоработености, калкулации, едни ова, други она. Замисли, морав пред тие шутраци 3 проекти да вранам. Што? Нещо си ми много блед. Не, добро се чувствувам. И? Што и? Па како помина на состанокот? Каков состанок? За проектите, за буџетот. Глупости, натегања, усогласувања. Јас држам, тие држат. Јас не давам, тие не даваат. Јас попуштам, тие попуштаат. Калкулации, ескивации. Не. Не веруjem. Немој толку многу да работиш. Ке се протуриш од толку многу ескиважи. Ме изморува тоа, Кристина. Мртов уморен сум. Исцеден, како лимон. И да знаеш, ќе си дадам оставка пред тие да ми дадам. Оставка? Па кога ќе удриме еден живот со мојата платичка. Леле. Немој да иронизираш. Освен ако немаш некое скриено богатство, некои пари, некое злато, а? Пари има насекаде. Само човек треба да има нос. Да клацне малку со главата. А што немаме и ние на војна? Војна. Војна. Ама за кого војна, за кого Елдорадо? Оние горе пари натрупаат таа нивна војна. А ние ситнулија. Платичка, дневничиња, патарина, хранарина, разни додатоци. Човек треба да ризикува. Да вложи во нешто крупно. Па после сакаш вила. Сакаш глисер, сакаш Европа, сакаш Америка. Сакаш згодна млада мачка. Каква згодна млада мачка? Леле, женава го мота. Не ме праша како си поминав кај Софи. А да, баш сакав тоа да те прашам. Како си поминавте кај Софи? Убаво, весело, забавно. Ја знаеш, Софи. Убаво. А еден шармантен млад господин. Јас сум тој шармантен. Леле, повтори, Кристина, те молам уште еднаш повтори, овде некој не те чу. Please reply, please. Доктор? Знаеш? Денеска и на сите се доктори, магистри, академици. Инфлација од титули. Со лопата да ги ринеш. Не, драги мој, ова е вистински доктор. Па тој шармантен, млад господин доктор ми се додворуваше. Па тој друго нешто да не знае. Па нормално. Млада, убава жена како тебе. Нормално, кога ти си индиферентен. Немој така, те молам, Кристина, па знаеш дека те сакам, дека мислам на тебе. Знам дека мислиш на мене. Имам еден убав поклон. Што велиш за една мала, ниска, стари златници? Ама ја трефно. Знам што правеше ти вечер. Почело. Како што праве вечера? Знаеш дека недоречености, калкулации. Улица Миле Поп Јорданов, 32А. И колата сама се врати, нели? Добро, направив глупост. Глупост. Само така, направив глупост. Добро, бе. Добро. Што е добро? Што е добро? Што гледаш ти тука добро? Наречи го тоа детска работа.
детска работа. Наречи го тоа детска работа. Си игравте, нели? Чук, чук, Стојанче, пипни стој. Кристина, те молам, немој да претеруваш. Јас претерувам. Јас претерувам. Кристина, смири се. Да се смирам. Јас да се смирам. А дали можам да се смирам? Дали знам како да се смирам? Ова мене да ми се случи, Кристина, ова мене да ми се смири случи. се. Не сакам да се смирам и да ме оставиш. Па добро, тога шуми ме и нека се заврши ова. Ова ти беше прв пат? Прв пат да не станам од место лжи ми се најмило опче, попче, мајка в гробче, еве, да умрем ако лажам. Лаже, Моричено, лажете, лаже! Аман бе, господе, бе. Аман бе, златен Боже, ако ти има, бе. Абе, удри го со еден гроб, па да не стане. Па барем да ми кажеше пред да го сториш тоа. Ти кажев. И што ќе направише? Што ќе направев? Од каде да знам што ќе направев? Веројатно ќе се обидев да те одвратам од тоа. Ќе ти укажев на сите последици, на опасностите. Ама какви последици, какви опасности те молам? А може би ќе дојдев и јас од тебе. И што ќе правеше таму, ќе ми светеше? Ќе ти помагав колку што можам. Господи Боже, да умре вчера, не ќе го знаев ова. Па нормално. Нормално, затоа што не ме познаваш доволно. Да, гледам дека не те познавам, дека не сум те познавал. Не си ме познавал, сигурно. И ти би учествувала? Би. Тројца. Вие бевте двајца? Ви се... Па сигурно дека двајца, не бевме белким цела Сурија. Па добро, да. Да, имаш право. Двајца е сепак најсигурно. Ама добро, јас немаше да пречам. Јас сум способна за понешто. Си, гледам дека си. А знаеш дека помислува да викнам полиција. Ама што би добиле ако ти стават лисици на рацете? Лисици на рацете? Мене? Па тебе. Тебе пред се, како пример. Човек на таква функција. Правдата би била безмилосна спрема тебе. Медиумите ќе те расчеречат. Има да ти се нафрла, да те нема. Ако за таа работа, каков народ сме, ставаат лисици, цела индустрија треба да произведува само лисици. Човеков е загревот. Да ви кажем, 949. Една дожлива ноќ, а јас во станот на Анđа. Незиниот маж поручник Ивица на маневри. И некаде по полноќ ли беше, не знам што, изненадно се враќа дома. Поради дождот ли ги прекинале маневрите, не знам што. И што правам сега? А 49-та. Едно умие до безумие. А втори кат. А нема друг излез. А јас од втори кат долу. Морам низ прозорецот. Искокам на кокошарникот на една рака газевци. Абе, се разбега кокошки, петки, веш, поне. Абе, Арно остана жив? Не, ништо не ми беше. Терпапирот го амортизира ударот. Само панталоните, ама кој ти гледа во таква ситуација, панталони би бегај само да би. Абе, што го нема да се јави? Нема воздух, бе, пред инфарктна состојба. Кристина, како ти дозна? Како дознав? Што мислеше ти дека сум глува и слепа? Се дознава, драги мој, се. Еден тип ми кажа, доволна е. Да. Ќе одам да си легнам. Ќе дојдеш? Господи Боже. Кристина, ќе дојдеш? Одма, трчам. Добро. Доста.
Isključi ga. Da se govorime сега što ponatamo. Вие прво едно врело капење noćeска. Čekaj. Lele bre mi igra okolo. Narno li će da je, na lošo li će da je, koji zna što će da je. Znači, umrela? Koji? Pa čuvara? Bre, umrel? A umrel. Pa se mavali така безмилосно. Ali što Pa je? čovekот како да ја најдем во Бейрут, а не во оваа оаза на мир на Балкана. Čeka me jedan mal udar, taka nežen vaga Dobro, ve. Raka не е Терезија. Мртва уста не говоре. Не, друго сакам да кажам. Сте го биле, добро сте го биле. Зошто сте го оставиле по каки и по мајци? Тоа не ми е јасно, тоа сакам да прашам. Па може човекот да настине, да навлече некоја настинка тешка, некоја пневмонија да навлече да му се искомплицира работата. Па каква логика има во тоа совлекување на чуварот, бе, дедо, објасни ме. Не треба логика. Ако одиме по логика, тогаш полицијата ќе не фати. Нека си ја чука главата. Ограбиле безценето богатство и плюс му ограбиле таму панталоните и тоа кошулата на чувар. И има да им фатат плускавци мозочињата од размислување. Што е, бе, вам, бе? Што? Абе, што трескате глупости, бе? Какви панталони, бе? Какви мајци, бе? Абе, си седите овде дома, демек и се знаете, правите многу паметни. Абе, чукнете се овде во главата малку. Размислете. И што? Чувар. Да. Ноќен. Да. Ноќ. Си легнал човекот. Гол. По гаќи, по мајчка. Телевизорче, програма. И како секој ноќен чувар си заспал. Да. Доаѓаме ние, тој истрчува надвор и сега што сакавте вие? Да го облечеме, да не настине? Па даде. Морам да им ги фатам сите конци. Пушти го погласно. Најгласно што може. Да? Хотел Скала. Те молам доктор Владимир Перван. Хотел Скала? Кој бе тој доктор Владимир Перван? Кристина, јас сум доктор Владимир Перван, јас. Само 2 момента, господјо, ве молам, да. Абе, тато, во твој план беше овој да се вика Владимир? Во планот е да не биде Игор, а друго е по негов избор. По негов избор. Јас сега морам да трпам да ми го кашка името. Аби ќе чубија, бе, мамето, Сега ќе морам цел живот пред неја да бидам Владимир. Да, господјо, сега ќе ви го дадеме докторот. Да, молам. Вие сте докторе. Кристина, па зарем сме на вие? Добро. Слушај, Владимире, тој се врати и призна се. Напушти го. Ми треба помош. Ти треба да бидеш среќна. Ти не треба да имаш никакви грижи. Јас ки се грижам за тебе. Ти треба да бидеш без... Кристина, отаде пчиња. Во Катланово. Да береме полски цвекиња. Да трчаме фатени за рака. Да се бањаме во пчиња. Кристина. Ми треба помош, Владимире, сега. Не цвекиња, ми треба помош. 6 животи да имам, сите ќе ти ги... Имаш пиштол. Пи? Пи, вувка, бато. Молам, Кристина, не те чув добро. Имаш ли пиштол? Абе, пиштол ти бара, дрво, пиштол. Не, немам пиштол, Кристина, немам. Пиштол. Имаш пушка, зајак, пушка. Кристина, и пиштол, и пушка ќе најдам за тебе, ако треба и мино фрлач, се. Само кажи.
Dobro. Može i puška. Ja, opa, bato, ne se odkažuva, saka puška. Piju. Ke ja skriješ nekako. Če ja skrijem sekako? Ke dojdem po tebe utrevo 10. Dogovoreno? Ne, dojdi сега. Ovoj moment dojdi. Tebe ti treba, mene mi treba. Direktno, ve, Igore, direktno. Evo, jaz 950 i... Što je? Koja beše... Ne, сега ne. Ne može сега. Utre seke ti objasnam. Dogovoreno? Dobre noć. Vladi. Vladi, mi go pozdrav ime tome. Dobra noć, Kristov. Spi ubavo i sunuvaj slatko.